Сараево кој одам во Техеран, претпоставам дека вие би рекле кој одам во Тетово, кој одам во Техеран. Не во Тетово, во Скопје. Нек ми посетив неколку џами во Газибаба, во Чаер, во Скопје. И шо ви текна џами да посетувате? Јас се посетувам, ја шетам Македонија цело време. Да, ама баш во џами. Не, не во џамијата, околу џамијата. И што видовте Техеран? Да, да. Ние на Ликовина Либиска џамахирија. И вие мислите како беше прогласена воена состојба таа 2001 година, ќе го решевме тој проблем? Дека ќе соделев. Вие очигледно не верувате. Вие не верувате во живење заедничко на македонските на албанците. Значи барем во тоа прашање сте консеквентен. Ништо не менувате во изминативе 20 години. Јас сметам дека ако Македонија 2001 година беше тоа така, не по наше барење, туку затоа што војната почна албанците, ако Македонија во тој момент се поделеше, денеска ќе имавме ние Македонија побогата од 20 држави во еве да не речам 20, ама барем од 10 држави во источни централна Европа и ќе имавме тогаш македонска држава и ќе имавме тогаш еден нов и чист македонски идентитет. Не мислите дека сте некоректен и дека за сите проблеми на македонците да ги обвинувате албанците? Мислам дека му овозможувате едно лажно либи, едно лажно либи на македонскиот народ да смета за сите свои промашувања, за сите свои промашувања историски, економски, финансиски, како ги сакате, дека се виновни албанците. Не, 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 помислете си ме разбрал. Па и да ги немаше албанците, ние ќе бевме исто што сме сега. Не, не, Васил, апсолутно не ги обвинувам албанците. Јас напротив, албанците многу ги ценам. Јас оно што постојано го велам дека албанците знаат што сакаат. Што сакаат? Да подолат Македонија? Сакаат голема Албанија. И дали тоа ќе биде преку албанска држава? Вие верувате во што го зборите? Дека албанците сакаат голема Албанија. Да. А што сакаат македонците? Скопје, ако го погледнете, вие ќе видите дека едната страна на реката Вардар веќе е албанска територија. Вие сега во Скопје веќе имате еден македонски плоштад кој го гледате, а вчера се стави и пазите многу симболично. Дојде градоначалникот на Тирана кој ја стави првата лопата во изградба на албанскиот плоштад во Скопје Скендербег. Значи, истата ситуација е со Куманово. Перспектива од 10 до 20 години ние ќе зборуваме за Македонија како нова албанска држава, затоа што не заради друго, тоа го зборува демографијата. А независно кога се затвори прашањето со Косово, сметам дека целата енергија албанскиот фактор ќе ја посвети на освојување на Македонија. Така што во таа перспектива од 10, максимум 20 години, Македонија веќе ќе се смета како некоја трета албанска држава. Сакам да ја подсетам македонската јавност дека 2001 година една група на луѓе почнаа војни конфликти во Република Македонија. Тие прво се вика ОНА или УЧК, чиј лидер беше господинот Али Ахмети. После подпишувањето на Хрискиот договор, тие се денешната ДУИ, каде што председателот на ОНА е истиот председател на ДУИ, дел од старишините се пратеници, дел од они кои спроведуваат терористички акции се исто така, министри, дипломати, директори. Значи, континуитетот, па и тие не го кријат континуитетот, ние се гордеат со континуитетот, е јасен. Ако го читате тој Охридски договор, вие ќе видите дека групацијата ОНА, начело со тогашниот командант Али Ахмети, има само една обврска, да го положат оружјето и да дадат мир и стабилност на Македонија. За возврат на тоа, Република Македонија, значи, требаше да смени, не знам, 37 члена на Уставот, за да амандмани, нели, кои беа прво Охридски договор, кои станаа после Устав на Република Македонија, амандмани кои беа донесени воени тешки преговори, значи тие преговори, еве ги тука и Уставот, значи тие преговори се водеа во едни тешки услови, додека се уште гинеа луѓе, се рануваа луѓе, Македонија беше на некој начин на работ ни ваму ни таму, меѓутоа ние преговаравме. ДУИ не беше директно на масата, меѓутоа тие дава полн легитимитет на ПДП и на ДПА да преговараат во нивно име. Го подпишавме тој договор и она што е многу важно, на тој договор гаранција дадоа, ви се сеќавате на подпишувањето, дојде од НАТО, генералниот секретар на НАТО, господинот Робертсон,
и од страна на Европската Унија, господин Хавире Солана, мисли че им беше министер за надворешни работи на... Тие беа преговарачи. Преговарачи, да, но беше со... Значи, преговарањето беше со нивна помош, а овие беа како гаранција на, на тој договор. Е, сега, тоа е едната, едниот икс кој зборуваме за кој треба да го поставиме. Вториот икс кој треба да го поставиме е што тие луѓе, Дуи, начело со истиот председател, од тогаш до денес, како не се лажам, 12 до 13 години се во власт, со различни влади. 4 години со СДСМ, па после со 8 години, значи 12 години со ДПМНЕ. ВМРО ДПМНЕ. Значи, тука доаѓаме до вториот дел. Се што требало од Охридскиот договор да се спроведе, да се доспроведе, нешто му фали, нешто не му фали, значи требало да, значи, во тие 12 години, самите тие да си го поправат. Кој е сега виновен што тоа не е поправено ако нешто фали во тој Охридски договор? И сега, после 15, значи 2001 година, после 15 години, ние сега имаме повторно платформа која, ако ја читате, тоа не е ништо друго, туку, според мене, тоа е поништување на правилата на играта од Охридскиот рамковен договор. А, извинете, јас ја читам 3-4 пати оваа платформа. Во неја гледам, има, ако земете членови и подчленови, таму има 50-ина точки што треба ние допрва да ги решаваме како македонска држава. Чекайте сега. Сега, ако ние 50 точки имаме отворени со албанците, што треба да ги решаваме, значи, што е сега Охридскиот рамковен договор? Ние сега имаме со платформа поништување на Охридскиот рамковен договор. Во разговорите со странците и со сето тој, претпоставам, тоа негде е запишено. Јас отворено ги прашав, дали ова е последниот договор и последните барања, што албанците ги имаат? Да, тоа е последниот договор. После ова имаме мир и спокој на мултетнички однос. Значи, сега некој вели ова пупу не важи. Дајте да, да преговорам. Значи, зборам сега за принципијално. Сега, втора работа е некои работи во реалноста што не се случуваат. Значи, ова е принципијално прашање, што сакам јас да го поставам. И според мене, сега треба владата, или сега, за жал, и двете партии се ставени во тесно за тоа што сакаат едните и другите да направат влада со ДИ. Меѓутоа, сега треба да се постави прашање и до НАТО, до подписниците, односно до, до оние што гарантираа НАТО договор. Сметаат ли они дека Охридскиот... Значи, ние сега треба да ја прашаме Гранатната заедница, дали Охридскиот договор е мртов договор? Нека ни кажат. Многу мудро, многу мудро. Не, не, и да информации дали зад овој оваа платформа стои Македонската заедница или не? Па никој само рама и денеска... молчат. Да, молчат. Се молчи за тоа. Ова не е работа за која се молчи. На албанските партии. Значи, има членови и членови, значи. Некои членови од тие може да се решаваат по пат. Еве, економски, вакви и такви работи, значи. Меѓутоа, некои членови се суштински. Двојазичноста или таму, пазите, има еден член кој е нобарење, кој многу малку се експлотираше во македонската јавност. А бараат албанскиот народ да биде конститутивен народ. Тој и последни објаснува дека тоа не е барање за федерација. Тој е буквално конститутивен народ, е буквално федерација. Ако ја додадете претходните членови од Охридскиот договор, ако ја додадете двојазичноста, значи, тоа е де факто... Значи, значи, според мене, треба сега да се праша Мигранатната заедница. Смета ли таа дека Охридскиот договор е мртов? Значи, треба да ни кажете.